Film Skott Velikan, Chris Minji, se živa legenda na svjetskata kinematografija i je jedan od redkite direktori na fotografija koji se dvojni dobitnici na Oscar i na nagradata BAFTA. Verojatno najceneti od kinematografera od anglijsko-togovorno podračke posljednite godini od karijerata. Među drugog i obilježa su filmskite hitovi snimeni su britanskiot režiser Steven Daldry. Najnapred po 2008. godina su skorovskiot čitačot. Ekranizacija na istoimeni od bestseller, potoa od 2011. su ekstremno glasno i neverojatno blisku, su Tom Hanks i Sandra Bullock vo glavnite ulogi. Во своето филмско портфолио Менджис има уште 50 на врвни наслови со големите режисерски имиња: Кен Лоуч, неколку заеднички антологиски филмови, Стивен Фрирс, приватен детектив, Валкан и убави нешта, Нил Джордан, Ангел, Майкл Колинс, Бил Форсайт, Локален јунак, Джим Шеридан, Боксерот, Андреј Кончаловски, Срамежливи луѓе. Англискиот кинематографер се најде зад камерите во два филма на познати американски актери кои се пробале во режисерските води. Заветот во 2000-та година на Шон Пен и Трите закопан на Мелкијадес Естрада, 2004-та година во режија на Томи Ли Джонс. Интересно е што само во последните 20 години во филмовите кои ги снимал Менджис играле најголемите холивудски и светски актери од повеќе генерации, како Одри Тату, Джейсон Стейтам, Колин Фарел, Кира Найтли, Кейн Вислет, Ралф Файнс, Бруно Ганц, Райан Филипе, Том Хенкс, Сандра Булок, Джозеф Гордон Левит, Кейт Бланшет, Джуди Денч, Джереми Ренер, Фрэнсис Макдорманд, Ник Нолти, Джек Николсон, Бенисио Дел Торо, Даниел Дел Луис, Лајам Нисон, Роберт Де Ниро, Джереми Айронс, Сизи Спейсик, Джон Малковиќ. Името на Менджис е впишано и како режисер на 4 играни филмови и како документарист, често снимајќи во кризни региони, во периоди на револуции и на војни како Ангола, Бурма, Кипар, Занзибар, Виетнам, Тибет, Јужна Африка. Врв во кариерата на Крис Менджис се 4 номинации на 2 освоени Оскари во рок од 2 години за филмовите на Роланд Джофи, По линјата на смртта од 84-та и Мисијата од 86-та, како и многу други статуетки добиени за својата кинематографска дејност, меѓу кои секако свое високо место наоѓа најновата златна камера која доаѓа од најстариот фестивал на директори на фотографија Браќа Манаки од Битола. Менджис е роден на 15. септември 1940 година во Кингстон, Хертфордшир, Англија, во уметничко семејство. Дедо му бил виолинист, а татко му композитор и диригент. Неговата креативност дошла до израз уште во раната младост со наклонетоста кон фотографијата. Светска препознатливост текнува со филмот Кес од 1968 година на Лоуч. Член е на Американското и на Британското друштво на кинематографери.